Суверенитетот нема да го носам ниту во Тирана, ниту во Приштина. Тоа ќе остане тука во Македонија, вели Тала Џафери, кој е кандидат на СДСМ и дуи за собраниски спикер, откако пратеникот на ВМРО-ДПМН Горан Манојловски го праша дали Џафери би дозволил општина Тетово да ја води Македонец. Еве, како гест на добра воља, дали господинот Тала Џафери, како иден председател на собрание, или при евентуално усвојување на платформата, ќе поддржи тоа Обштина Тетово да има председавач, или градоначалник, или секретар на Обштина Тетово. Чувствувам потреба, поготово чувствувам потреба, не на граѓаните албанци да им се обраќам. Тие знаат, тие ме разбираат. Граѓаните македонци надвор не мислат вака како што вие мислите, како што вие зборите овде. Оставите се еднаш, одите се у Тетово, одите се у Гостивар, тамо сте. Па одите, ако сакате, и у Кочани, и у Штипи, и у Проби Штипи, кај сакате. И у Стримице, и у Кавадарци, кај сакате, одите. Ова собрание нема да оди ни у Тирана, ни у Приштина, ни у Тунгузија нема да оди. И престанете више со такви квази, не знам за што си зборите. Предходно, социјалдемократите обвинија дека со расправата во собранието Македонија се држи во политичка криза. Кризата ја предизвика СДСМ, сега спроведува постизборна измама, одговори од ВМРО-ДПМН. Промена на името по грчки терк нема. Двојазичност како што вие замислувате нема. Федерализација нема. Промена на знамето, химната и грбот нема. И за крај, нема да има нови предвремени парламентарни избори организирани од оваа влада, бидејќи оваа влада не го представува легитимитетот на граѓаните повеќе. За таквите теми СДСМ нема легитимитет од граѓаните. Кога има клучни теми, кога има сериозни теми, прво треба ги прашате граѓаните да ви дадат дозвола да разговарате за двојазичност, дозвола да разговарате за дебата за знаме, дозвола да разговарате за дебата за химна, па потоа врз база на таа дозвола од граѓаните да седнете и да разговарате со другите пратеници. Се друго е политичка измама која што создава политичка криза. По 17 продолжение на конститутивната седница досега 10 пратеници го искористија правото на збор од вкупно 50 пријавени.